Во Струмичка откупени се речиси 1 милион и 700 килограми тутун или 95% од годинашната реколта. Остануваат уште 30 до 40 тони за да се постигне очекуваната количина на тутун за оваа година, рече Маријан Трајков од Здружението на тутунопроизводители Басмак. Според него, претпријатијата кои откупуваат тутун од наредната недела ќе ги затворат пунктовите, бидејќи го завршиле преземањето на договорените количини. Веќе сме при крај, можам да кажам, веќе во нашиот регион, Струмичкиот регион, и посебно за општина Василево можам да кажам дека 95-6% е откупен тутунот, а работат уште, сѐ уште сите пунктови работат уште оваа недела. Од другата недела веќе ќе почнат да се повлекуваат, бидејќи тутунот веќе привршува. Можам да кажам дека во нашиот регион, Струмичкиот регион, дали ќе има уште 30 до 40 тони тутун, значи веќе е готово, а на ниво на Република до 500 до 600 тони има тутун за откуп. Тутунарите се задоволни од квалитетот и цената на годинашната реколта. Откупната цена годинава достигна 196 денари, што е за 4 денари повеќе од лани, рече Трајков. Инаку, откупот законски си трае до 15 март, но, како што реков, према потребата пунктовите ќе бидат повлечени, ќе има од секоја фирма по еден пункт отворено и ќе се оде до крајот на 15 март, ќе се пребере секое кило тутун. Инаку можам да кажам дека оваа година тутунарите можеме да бидеме задоволни, бидејќи се постигна добар процент, 196 денари. Тоа е доста добро, бидејќи миналата година беше 192, значи успеавме за подобар квалитет да имаме и тутунарите можеме да кажеме дека оваа година има добар берекет. Краен рок за откуп на тутунот е 15 март годинава, а до 31 март е пријавувањето на новото производство на тутун.